По представата Отело, која пред две години ја постави во Битолскиот театар, словенечкиот режисер Диего де Бреа се врати во Битола. Околу 50 дена ја работи представата «Злосторство и казна» по текст од Достоевски. Премиерата е в сабота. Можда е тоа едно дело овај Достоевски кој... Може би ова е едно дело на Достоевски кое досега е најдобро напишано. За таа актуелност, што значи да се погреши во животот, да се направи злостор, да се направи грешка, да се промаши, да се сгреши. Тоа сите ние добро го знаеме. И тоа значи дека тука нема некоја голема специфичност. Овај текст се занимава повеќе со тоа што му значи на човекот кој влегува во вакви работи и како го поднесува и доаѓајќи до катарзична состојба на чистење или прочистување до моментот да признаеш. Тоа не значи да си признаеш себе си. Тоа не значи кога тоа го криеш. Тоа не значи дека тоа останува некаде во тебе, туку кога тоа вистински и чисто излегува од тебе. Тоа во животот многу ретко го правиме, така што живееме како што живееме, со лаги. И овај текст зборува токму за тоа. Главниот лик Родион Романович Раскольников го игра Огнен Дранговски. Која се занимава исклучиво со човековата психа, човековата емоционалност и човечкото реагирање на дразбите кои доаѓаат од околу. Дали ги игнорираме, дали се трудиме да ги игнорираме и колку што повеќе ги игнорираме и колку повеќе ги потиснуваме во себе си некаде длабоко, тие на крајот мора некаде да излезат. Затоа и овој човек, Родион Романович Раскольников, потиснува, не може да се наоѓа во ситуацијата, не може да се снајде во ситуацијата и на крајот сите целиот тој притисок ја прави најголемата глупост која може да ја направи во еден човек, убиство. Сметајќи дека самиот може да се носи со целата таа, со целиот тој злостор што го прави, но тој се преценува самиот себе си како и сите ние често се преценуваме кога влегуваме во едно такво нешто, не може да се носи со целиот притисок. Но најважното покрај приказната, ја знаеме сите приказната, најважното од се, за мене како актер, одамна не сум се занимавал толку многу длабоко и толку многу вистински со театар, како што кажа Диего, треба да донесиме убавина и да го донесиме само прашањето кои сме ние таму и зошто сме овде. Иван Јерчич во Злосторство и казна игра повеќе ликови, а со словенечкиот режисер работи по втор пат. Самиот процес на работа, концентрацијата на процесот, во процесот и на процесот на работа, личеше и соодветствуваше со всушност таа есенција која што е извадена од самиот роман, како што кажа Диего предходно. Приказната е концентрирана во главните точки кои што тој и самиот реши дека се главни точки, појдовни точки, низ тој процес на признание кое што се очекува од главниот лик. Јас играм неколку ликови во представата, но едно заедничко за сите тие ликови е тоа што ние неколку луѓе сме како некаков катализатор кој што го води него низ таа есенција од еден многу тежок материјал на некаков полесен начин да стигне до своето признание кое што соочено со публиката од другата страна ќе се надеваме дека ќе се свати дека е многу тешко човек да се ги признае грешките. Во представата играат и Марија Стефановска од Велешки театар, Катерина Аневска, Валентина Грамусли, Маријан Ѓорѓиевски, Александар Стефановски и Никола Пројчевски. На Битолскиот театар, пошто повторно ми укажа некоја шанса да работам тука, и јас сум многу среќна заради тоа. Исто така се заблагодарам на Диего де Бреа, не знам, за цел овај процес, пошто ова беше на некој начин, не знам, ново откривање, нови погледи на театарот. Уметничкиот директор Благој Мицевски најави дека представата «Злосторство и казна» ќе биде прикажана и надвор од земјата.